Многу повеќе грижа и многу повеќе ефикасност во служењето кон граѓаните. Тоа е промената која ја внесуваме и во централната, и во локалната власт, и внатре во СДСМ како партија. Станува збор за сериозна промена во односот и испораката на услугите од страна на институциите, од функционерите и од администрацијата. До вас, граѓаните, до сите вие кои со вашите одлуки го задавате правецот и на општините и на државата. Вие ни кажавте јасно, гласно. Ние слушнавме, уважуваме и постапуваме. Го забрзуваме државниот апарат за да служи повеќе и подобро на народот. Секој да добие одговор, секој да си заврши работа, на време, квалитетно и со добар однос, бидејќи тоа му следува на секого. Тоа е промената во која се вложивме сите. И за оваа промена стојам пред вас и барам да ја поддржите опцијата која ве слуша и која постапува согласно вашиот глас и став. Ние движиме напред заедно со луѓето и притоа даваме помош и поддршка за луѓето. Особено за социјално загрозените, за послабите и беспомошните во општеството. Оваа влада соработува со бизнисот, но не е другар на олигарсите. Ова е влада која е партнер, силна поткрепа на обичниот граѓанин. Ги зголемуваме платите со досега невидено темпо од осамостојувањето на државата. И тоа ќе остане главен наш белег. Постојаниот раст на платите и пензиите во секоја година од владеењето. А цената на струјата не мрдна цели 4 години. И ќе направиме сѐ, цената ќе остане стабилна. Постојано ги насочуваме парите кај граѓаните. Од враќање ДДВ преку фискалните до намалување на судски такси и извршителски такси. Ги помогнавме локалните самоуправи и ги извадивме од децениски долгови. Оваа влада се грижи и ќе продолжи да се грижи за секој еден граѓанин, искрено и доследно. Излезете и гласајте. Остварете го своето право. Излезете и потврдете ја шансата за нашата земја да продолжи да се нормализира, да се стабилизира и никогаш повеќе да не падне под режим. Никако назад. Заокружете го бројот 12, изберете го најдоброто за вас, за вашата општина, за вашето место и за нашата заедничка татковина. Само така ќе останеме на вистинскиот стратешки колосек. Ваша е одлуката. Во недела гласајте за број 12. Да се обединиме, за да продолжиме напред. Социјалдемократски сојуз на Македонија.